Гледам дека господинот Зоран Заев повикува на лидерска средба во петок. А јас ќе одговорам дека не ја гледам. Ќе повторам, не ја гледам потребата од мое присуство на средба на која ќе се разговара за се, за се, и тоа ќе биде алиби, а нема да се разговара за тоа што денеска е потребно на Република Македонија, датум кога ќе имаме предвремени парламентарни избори. А тоа е така, затоа што и покрај оние стендап настапи во владата, и покрај она себехрабрење кое што го кажува господинот Заев, дека е подготвен да излезе секогаш на избори, самиот тој е соочен со сопствениот страв од дебакал на такви избори, а потоа, како што напишав во една колумна, секој што си дробел, тоа и ќе си срка. Ќе потсетам, јас бев првиот кој го повика премиерот да соработуваме за датум за избори. Таа понуда траеше со денови. Кој беше одговорот од власта? Ја отфрли понудената рака и одговори со прогон. Одговори со прогон врз сегашни, актуелни високи функционери на ВМРО-ДПМНЕ, но и со поранешни функционери од ВМРО-ДПМНЕ. Како да имаме средба со така диаметрално спротивни ставови? Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани на Република Македонија, користам оваа можност да ве информирам дека работни групи составени од ВМРО-ДПМНЕ и работни групи кои што ги предложи СДСМ веќе интензивно работат на Законот за јавното обвинителство, иако ставовите се диаметрално спротивни, за дел од разликите говоревме, една од црвените линии беше Катица Јанева, гледаме денеска веќе за нејзе не се ни дискутира. Изминатата недела, работна група од ВМРО-ДПМНЕ имаше состанок првичен со работна група од СДСМ и се разговараше за пописот. Истовремено веќе подолго време, високи претставници од ВМРО-ДПМНЕ и од СДСМ разговараат за изборниот закон. Моментално, позициите се диаметрално спротивни. Театар кој што би значел дополнително оддалечување од вистинските теми, кој што сака да го подготви и пријади на македонската јавност Зоран Заев, во овој момент за нас не е потребен. Остануваме фокусирани на реформите, остануваме фокусирани на тоа што им е потребно на македонските граѓани и на тоа што е потребно на Македонија.